По серијата од три врзани победи, кошаркарскиот клуб Крива Паланка Викендов најде на тврд орев. Во саботата вечер во рамките на шестото коло од третата кошаркарска лига на Република Македонија, нашиот тим од позиција на лидер во поредокот гостуваше во Куманово кај екипата на Пинк Пантери. Домашниот состав ја потврди улогата фаворит не само на надпреварот, туку воопшто за највисок пласман во третата по ранг кошаркарска конкуренција во земјата, надигрувајќи ги Паланчани со убедливи 102-76. Ова впрочем е првиот дуел во кој нашиот табор беше вистински надигран, со оглед на фактот дека освен споменатите три последовни триумфа, претходно имавме остварен уште еден успех на отворањето против Т-баскет, а од Чаир се вративме со тесен и незаслужен пораз. Како и да е, домашниот терен и неколкумина поединци кои долани настапувале во првата лига си го сторија своето, па иако Крива Паланка одигра на своето ниво, реализирајќи близу 80 на кошеви, останува горчливиот вкус на високиот пораз во Куманово. Може би помалку ќе боли, имајќи го предвид сознанието дека противникот годинава требаше со вајлд карта без настап во третата лига да биде промовиран во второлигаш, зашто говори фактот дека наспроти нашите шест, Пинк Пантери досега одиграа само три меча, сите решавајќи ги во своја полза секако. Сепак во нашиот тим не бараат оправдувања. Поразите се составен дел од секое надпреварување и од нив се учи исто колку и од победите. Да споменеме дека во нашиот табор одново на висината на задачата беа вообичаено најефикасните. Игор Георгиевски со 24 и Трајче Ангеловски кој застанал на 19 поени. И покрај ова викенд разочарување, Крива Паланка останува на врвот на третолигашката табела, сега со ефект од 4 победи и 2 пораза, а шанса за залечување на раните и враќање на победнички патеки ќе имаме веќе престојниот викенд, поточно на 1 декември, кога во Крива Паланка ќе допатува составот на Радовиш. Ова екипа во седмото коло ќе влезе од четвртата позиција со досега остварени 2 победи и 2 пораза. Како и досега, кошаркарите од клубот Крива Паланка и овој пат ве поканувао да дојдете и да уживате во уште една спортска представа, а со поддршката да му помогнете на тимот да ја запише петата сезонска победа.